амбициите и предпочетокот на овој циклус беа нормално да се освои првото место, бидејќи единственото кое води понатака во квалификации за Европско првенство. Отворивме со две победи и нормално топката е префрлена на наша страна со тоа што играме и на домашен терен. Надпревар против Норвешка, која секако и она има две победи и со голема разлика ги доби и двата надпревари против Словачка и против Данска. Верувам дека ќе биде одлучувачки надпревар. Не дека доколку нешто се случи немаме поправен, меѓутоа треба да го искористиме домашниот терен и потоа нормално да потврдиме победата против Данска. Па ги следевме доста неговите надпревари, имавме понуди од други заинтересирани за да добијат македонски пасош. Се одлучивме за TJ Shorts, бидејќи се работи за играч кој има добри квалитети, одлични квалитети на плеймейкерска позиција. Се одлучивме да биде плеймейкер затоа што во овој циклус отсутствува Димитријевич и се надевам дека ќе го замени неговото отсутство. Се разбира дека ќе биде послаба, бидејќи недостасуваат двајца стартери. Со самото тоа што TJ Shorts ќе проба во овие 2-3 дена да се вклопи во тимот, сепак е новајлија, не ги познава играчите, ќе пробаме да го вклопиме во системот кој го играме и се надевам дека нивното отсутство ќе успеат да го надополнат други играчи, тука се Војдан Стојановски, тука се Магдевски, Мекич ќе биде повторно во тимот, да не ги изоставам и другите кои го понесуваат товарот на претходните два циклуса, односно два надпревари.